Поздрав на сите, еве не повторно во Атанас ТВ. Денес ќе играме Minecraft Hunger Games Challenge. Со нас овде е Кристијан Гейминг, ако сакате посетете го мојот канал. И Адриан ТВ. Па, ајде да почнеме. Значи, правилата на челенџот гласат вака. Кој прв е убиен, држи лед во устата 20 секунди. Значи, се надевам дека Адриан ќе го направи тоа. Ние сме тим со Адриан. Да, не смееме да се убиваме. Ох, бак. Секако ако не дојдеме до крајот. Да. Кога ќе дојдеме до крајот, мораме да се убиваме. Па, на 12-ката сигурно е бак. Но не верувам. Не, бак. Значи, малку багова серверот, извинете, но еве, чекаме да завршат. Не е до нас, што... Еве, Deathmatch е на шестката, значи ќе почекаме уште неколку секунди и ќе почнеме со челенџот. Да. Ајде, Deathmatch. Зошто не се убива? Дали се тим? Уште тај Deathmatchот. Чекаме. Ајде, уште малку. Па, на двојката има многу играчи, очигледно. Нема сѐ уште, значи уште малку. А, еве го, завршува. Јас баш тогаш се уклучив, но... Ајде да почнеме. Малку брзо трчање, склопање. Еве го. Сега би требало да биде слободно. Еве го, слободно е, одиме. Значи, кој прв е убиен? Ој, и овде багува. Значи, не знам зашто. Но, еве на ова би требало да не багува. Не багува. Добро е. Чекам уште еден играч. Еве, почнуваме. Значи, конечно почнуваме со челенџот. Ајде. Еве го Адриан, покрај мене. Значи, кога правевме обиди за челенџот, јас паднав доле. Се надевам дека нема да се повтори. Но ќе видиме дека тој е добар баш во паркурот. И он успеа да дојде до таму, ама мислам дека немаше толку добри ствари. Сакам да му поставам едно прашање на Атанас, ако може. Мене ми е голема желба да снимам некој ден Lucky Block. И тоа е забавно. Јас мислам дека Hunger Games е позабавно, но... Но, значи, јас преферирам лед, затоа што паднав. Значи, сега чекаме само да може да се борат, да се вклучи борбата. Значи, еве, јас паднав. Јас преферирам лед. Мислам, па секако и јас, затоа што сум од твојот тим. Да, ајде. Одам да го земам ледот. Добро. Еве и Адриан го убија. Сега Атанас доаѓа, еве го. Значи, еве ми ладен лед. О. И еве. И 20 секунди и потоа го плуваме. Да. Нема да го голтаме, да, бројам. Затоа што може да ни застане. Значи, а, јазикот ме боли. А. Значи, го извршивме челенџот. Сега. Па, сега зашто да не изиграме уште една партија? Да, сега ќе изиграме уште една партија. Тоа е кратко, 4 минути. Да, па, затоа, ајде. Значи, сега сме во тим со Адриан. Ова ние го играме чисто од забава. Да, како што бевме во првата епизода, десетката. Не знам дали тој ќе стигне. Значи, за уште 10 секунди би требало да биде таму. Добре, тој влезе веќе. Да. И ајде. Овој пат не е челендж во овој хангар. Овој пат во овој хангар. Се забавуваме и играме. Да. О, добар меч. Значи, каде е тој? Еве го. Го чекам позади. Еве ме, еве ме. Да, и тој има меч. Че одма можеме да убиваме ликови. Ајде, одиме. Одиме. Само да не Само да не умреме први. Веднаш, да не убијат веднаш. Да. Ајде. Бидејќи ако не убијат веднаш, потоа повторно ако се од почеток. Повторно ќе биде кратко. Да. Ајде, еве го лик. Али сакаме што повеќе Да, долго да биде подолго да биде, да. А мислам дека секако и вие сакате подолги видеа, а не од 10 минути. Еве, еве некој. Еве. Многу е брз. Да, брз. Но сега ќе го стигнеш, не? О, малку багова. Да. Веројатно на него има многу. Да, многу ликови, еве 13. Еве го Адрин. Многу багова, но ќе се управи, еве сега кога ќе излеземе овде ќе се управи. Но кај Адриан не багова. Да, затоа што тој е на друга позиција. Да. Еве, тој се фајта веќе. Еве го убива тој лик што. Да. Браво, Адриан. Го уби. Мислам, сега му треба нешто да јаде за енергијата да му се наполни. Ох, еве го лукот. Значи и јас исто треба да јадам. Каде е тој? Не можам да го најдам. А еве му се полни енергијата. Значи, он, значи, како што гледам јас, би го најдам. Значи, тој е овде. Значи, повторно каде што багова. Значи, овде. Во оваа насока. Би требало и тој да користи компас. Дали има? Имаш ли компас? Еве го, овде сум кај него. Значи. Еве, тој се наполни со цела енергија. Да, ми е фрлил буц, не ги видов. Па торта, добро, полн сум. Сега бараме ликови. Еве, како што гледате, повеќе не багува толку многу. Значи, тој има Ender Chest, како што гледам јас. Ние сме сѐ уште почетници на YouTube. Да, па затоа ве молиме. Ништо посебно не очекуваме. Да, затоа ве молиме. За сега. Еден суп или нешто. Поставен ли е? Сигурно да, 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 поставен. Ќе го оставам тој да го земе. Јас ќе пазам позади. Еве, има некој лик во близина убиен. Јас ќе го почекам, затоа што он не. Провери на компасот. Еве го, еве го. Значи, најшол добро. Провери на компасот. Значи, не за Адриан, за некој друг. Не може да се поврзе некој друг. Не, оддалечете се малку повеќе. Да, ама. И затоа така ќе можеш да провериш. Е, сега воопшто не багува кај нас. Да. А кај Адриан? Значи, овде дали има некој лик? Не. Овде знам дека има некој, имаше еден добар чест. Но каде беше само? Еве го Адриан. Овде багува малку повеќе. Адриан може да не го чува грбот. Да, затоа што не можам да го најдам честот. Значи, ќе бараме, овде би требало да има честови. Значи, не знам, не сум ни сигурен. Значи, знам дека малку кај Адриан малку повеќе багува. И еве како што може да. Во коментарите на последното видео на FIFA 14, снимам веќе 10 онлайн сезона. Напишете, гласајте со кој клуб да играм. Напишете ми во коментарите со кој клуб да играм. Да, како што дали со Барселона, дали со Арсенал, со Челси. Значи, не треба Адриан да се мрда затоа што одам накај него. Он ли е тој? Не, не. Не. Убиен го. Па, јас сум убиен. Сега да го видиме Адриан каде. Еве го Адриан. Че нешто него багува. Да, малку багува. Малку повеќе. Зашто багува, не сум сигурен. Добро. Зашто го немам гејм модот? Мора да се телепортирам кај друг лик, еве кај овој. Значи, овде има фајт. Веќе некој е убиен. Или сѐ уште не? Да. Веќе некој ќе биде убиен. Еве. Сега уште седум играчи. Значи, Адриан е сѐ уште жив. Што е супер. Барем некој од нас да биде успешен. И овој Дуле. Барем некој од нас да биде успешен. Да. Овој Дуле PvP, значи, е добро опремен. Значи, тешко ќе го најде Адриан. Адриан, да го видиме. Значи, Адриан е исто така добро опремен. Значи, ќе мора да почекаме. И тоа е тоа. Ова е крајот на ова видео. Еве го и Адриан. Значи, како што гледате, направивме челендж. Овде со нас беше Кристиан Гейминг. И се гледаме во наредното. Чао!